Почитувани гледачи, добар ден повторно од мене. Го гледате најновото издание на емисијата Мој термин. Секако продолжение во следните минути ќе имате можност да зборувате за на тема која што последниве неколку дена крена фама во Македонија, станува збор за глицерот кој што беше забележан во Охридското езеро, односно поточно кај манастирот во Калишто. Денес екипа на телевизија 24 успеа да сними прилог од таму каде што велат дека глицерот сепак бил подарок на монасите. Ке го погледнеме во продолжение прилогот од нашата дописничка од Охрид Адриана Митевска, а веднаш потоа се враќаме назад во студиото каде што во следните минути ќе можете да коментирате на оваа тема. Луксузниот глисер во Калишто сепак бил подарок за монасите, тврдат вработените од кругот на манастирот. Велат дека глисерот кој е далеко од екстра луксузен го добила за потребите на монаштвото, но од кого не кажуваат. Иако не сакаат да зборуваат пред камера, ја потврдија информацијата дека изминатите денови без се уште добиена дозвола, монасите го запловиле глисерот. Тие тврдат дека станува збор за истиот пловен објект представен во јавноста како ултраскап и модерен со вртоглава сума, но велат во живо е само обично пловно возило. Единствено уредно паркиран на пристаништето не пречека како атракција за случајните минувачи и туристи. Вработените во манастирот во Калишто тврдат дека ова зад мене е луксузниот глисер кој што монаштвото го добило како подарок од пред неколку дена. Тие негираат дека неговата сума е околу 180.000 евра. Напротив, тврдат дека станува збор за просечен пловен објект. Сепак нејасно е зошто ако истиот глисер инаку во собственост на бизнисменот Самсоненко, монасите го сватиле како подарок, кога тој вчера изјави дека го оставил во Калишто исклучиво само на чување. На тоа прашање нема одговор. Во меѓувреме потврда дека станува збор за истиот глисер за кого е издадена и дозвола, дадоа ја од Охридската капетанија, од каде вела дека пред неколку дена го спуштиле објектот во вода, а во меѓувреме ја издале и потребната документација за пловидба, но и денеска не сакаа да одговорат дали глисерот е купен за фирмата Sis Travel, како што тврдат од фирмата на Самсоненко, наводно оставен на чување во Калишто или сепак ќе заврши во рацете на Македонската православна црква. Нејасно е зошто тврдењата на вработените од кругот на манастирот и ставот на епархијата на господин Стефан се различни, додека вработените тврдат дека глисерот е подарок за монасите кои веќе почнале да го користат, од епархијата уверуваат дека пловниот објект не е во собственост на МПЦ, туку на фирмата Sis Travel Group, а таа само била простор за чување. Потенцираат дека ниту Скопската епархија, ниту Калишкиот манастир немаат нарачено, ниту платено било каков пловен објект. Инаку глисерот е набавен преку фирмата Sis Travel, чиј крајен собственик е Сергеј Самсоненко. Така, тоа беше прилогот на нашата дописничка од Охрид Адриана Митевска. И секако од овој момент, па до крајот на првиот дел од емисијата Мој термин, ке можете да коментирате на дадената тема. Секако тука сте ограничени со време, така што ке ве замолам да бидете пократки, поконцизни и да не се одалечувате од темата. Дали го имаме првиот гледач на линија? Добар ден, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Дали е слободна тема, сакам да ви кажам? Темата, како што ви кажав, е за луксузниот глисер кој што оставен на чување или поклонет на монасите, а во вториот дел на Мој термин темата ќе биде слободна, така што ќе можете таму да коментирате за тема која што вие ќе одберете. Дали имате можеби коментар за денешната, односно сегашната? Коментар не, бидејќи не ја познавам таа материја, а ако ми дозволите два минута, ќе кажем нешто на слободна тема сега. Пошто барам 5-60 пати не можам да ме добијам. Добро. Може ли да ги користим тие 2 минута сега? Ајде, искористете ги, меѓутоа ќе ве замолам ете да не се повтори ова, затоа што сепак треба да оставиме можност да се јавуваат и другите гледачи да дадат коментар на дадената тема. Благодарам. Сакав 2 минути да зборем околу квалитетот на луѓето кои се избрани во парламентот. Зборот не е за пратениците. Пред 2-3 дена имав една мисија анализа каде беа присадни пратеничката од ВМРО и пратеникот од СДС. Немој погрешно да ме сватите, апсолутно ни на една, ни на друга страна не сум симпатизер, ги ценам двете партии, ама што се однесува до квалитетот, тога видовме сите дека постојат две различити слики. Пратеникот од СДС
са пратени кон Дезе, овде да се каже дека беше прави професионалец, прави политиколог, дипломат, човек кој се разбира и заслужено е на негово место каде треба да биде, и според моје место е меѓу петте најдобри пратеници од СДС. А што се десува до пратеници? Така. Времето ви истече, како што реков, две минути имате да коментирате на дадената тема. Јас ке ве замолам сега во овој прв дел од емисијата Мој термин да се задржите на дадената тема, а потоа во вториот дел ке можете да коментирате за тема која што вие ќе ја одберете. Дали може би имаме друг гледач на линија? Добар ден, повелете. Хало, добар ден. Повелете, во програма сте. Добро вечер. Добро вечер. Јас сакам да коментирам прелеска пред кога разговаравте за клиничкиот центар за здравството. Предходната влада обрза уочи... Господине, денешната, сегашната тема е сосема друга. Значи, станува збор за луксузниот глисер, кој што... Не може да ве добијам, па затоа сакам за нешто да кажам. Да, само ќе ве замолам да ја сочувате мислата за до вториот дел на емисијата Мој термин, каде што темата, како што споменав, веќе неколку пати ќе биде слободна и ќе можете таму да коментирате. Сега да отстапиме место и за оние кои што сакаат да коментираат на оваа тема. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Добар ден, ако сум ја на линија. Повелете. Ало? Ве слушаме, во програма сте. Благодарам. Вака, сјавам од Охрид. Не е лошо некој некому нешто да подари. Меѓутоа, ова е некако чудно подарување, каде што толку многу има препокување за тоа нивно однесување од страна на црковните достоинственици, а што ме доста малку ли им беше тоа што такви джипови, вакви джипови да се вози оно, а државата на некој начин крвари, што се вика, не може да врзи крај со крај, луѓе да се борат да преживеат, одека се работи за некоја донација. Одека мене ми се чини дека има некоја нечиста работа. Тоа под името донација, одека нешто друго се крие. И која е таа, значам, донација да од 180 илјади евра, разбирам, некој да донира, да речеме, на црквата, на манастирот, да речеме, да му донира машина за перење, телевизори, речеме, нешто од тој тип, да речеме, лежа и тетиси и така натака, и така натака. Меѓутоа, ова мате за размислување за некој, некому подари глисер. Зашто некој мене не ми подари, барем од 1000 евра нешто да ми поклони. Ова е чудно. И ми се чини дека сите што ќе коментираме, ќе биде, значи, излишно и не може да го одгатнеме начинот и по кој повод е дониран, тој глисер е дониран. И ми се чини дека монасите и сите тие црковни лица, значи, не учат да живееме скромно, да не трошиме, да го искористиме до максимум оно што ни е дадено од Бога, што ни е дадено од народот, кој што е, значи, црква се живи од народот. Ова е, значи, посебно треба да се размисли, и да, значи, после ово е друг термин. Добро. Благодариме за јавувањето. Така како што рековме, две минути имате време за коментар, така што бидете пократки, поконцизни за дадената тема. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден, повелете. Повелете во програма сте. Да, во програма сте, повелете. Вака сега, ме интересира зашто се губи толку време. Прво беше јакта. Па после испадна дека е глитер, на крајот на кришот испадна гумен чамен. Зашто губите толку време во програмата, кога има многу побитни работи во држава? Добро. Ете, значи, имате после можност да коментирате, велам, во вториот дел имате можност да коментирате и на тема која што вие ќе одберете. Не, нема врска, нема да бидеме тие нова тема. Премногу време губите на телевизија, кога имаме многу поголеми проблеми во држава, за еден губен чамен, кој што претходно беше јахта, па потоа беше глисер, а сега го видов на телевизија, на крајот на кришта, тоа е, да, луксузен гумен чамен. Ништо повеќе. Добро. Тоа е тоа, да не ви одземам повеќе времето, благодарам. Благодарам и вам за јавувањето. Дали има друг гледач на линија? Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Па ја не би рекол дека јавната критика е губење време за на телевизијава, за да го искритикуваме однесувањето на нашите свештени лица,
кои треба да живеат по некои канони кои ги пропишала Светата книга и како они што се обидуваат да ги учат верниците. Јас ќе се навратам на една друга и мислам ќе спомнам во овој контекст уште една работа. Хотелот Изгрев. Државата го поклони на Македонската православна црква. Ај ќе ве молам направете една сторија да видите кој сега го управува хотелот Изгрев. Сега добила Македонската православна црква глицер 180.000 евра. Резиденцијата на нашиот владика ценет господин, да видите како е оградена со рачно работен камен, тоа кошта пари. Од друга страна, ние граѓаните, секој ден, собираме по 100 денара да помогнеме на некој лице, на некое семејство, на некоја сиромаштија. Нашата црква нигде кај е. Добро. Благодарам за јавувањето. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден, повелете. Добро вечер, добар ден. Добро вечер, повелете. Јас можам да почнам со разговорот. Ние се имаме прекрасна вера, али тие што е вода верата, се за во отпад. Ве молам, ова, значи, се потполно арами. Обше за верата тие не гледаме. Во социализмот беше појака верата, него сега во капитализмот. Како друго, ќе го напоменам, оне Петар, тој е прилепчанец. Дали прахијата му се раскара тој. А како право, кој ќе дојде во Прилеп за Свети Никола, зборува за наталитето на граѓаните. А кога појде една моја пријателка да побара помош кога ја почина момчето со три деца мали, најте шо ја рекол тој гад, тој ја рекол кој ме тераше да ги правите да ми извините за ово. Толку има да кажам. Вера имаме прекрасна, а тие што е вода верата, се отпадок. Прво и прво тие што има направено, сето народ створил манастири, цркви, да че ние цркви градиме, да му даиме вработување на попоите, на они гадови што се ците. Ес почнете од то што беше во Скопје, кога врла е крсто. Ко рече, ако се вака праите, народе в година не го врла крсто. Кој е тој, тој го да го рече? Толку имам да кажам за тие гадови. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Ќе ве замолам да се задржите од такви негативни коментари, недолични зборови. Секако разбирам доколку сте изреволтирани, се извинувам, меѓутоа емисијата не е тука за да ги слуша вашите, односно не е во ред да кажувате такви зборови кои што се навредливи за никого. Сепак треба да се има почит спрема секоја личност за која што е отворена темата во оваа емисија. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Добар ден или добро вечер. Тука Андреја Кимовска од Титова. Поздрав до вас. Прво, да го поздравим денешниот празник, Свети Јован, крстител, на помош на сите од православна вероисповед. И мене ми денеска роден ден. Среќен роден ден. И, фала. Значи, јас сум родена на овој празник. Така да, вака се, ќе коментирам за луксузниот глисер. А кој го купил, како го купил, не знам. Само би сакала а некој да покрене да се види кај одат парите што ние граѓаните ги оставаме по црквите, по икони, еве денеска било црква тука во Свети Јован. А исто гледав полна луѓе се молат, се ставаат пари некои да се испита каде одат овие пари, ние што ги оставаме по црквите, дали за глисери да купуваат или не знам зашто. Дали народот тука кој нема леп да јаде, не може ли црквата да му помогне? Црквата зашто тога служи? Треба да му помага на народот. Значи, ние помагаме на црквата, а црквата треба да помага на народот. И ќе коментирам Петар. Петар, као црковно лице, која беа тие протестите, се мешаше, колку што знаеме сите, мешаше и национална политика. Спомнуваше нешто за Албани, за тие платформи албанци, не знам шо, значи сакаше да направи некоја расна омраза. И којто е Петар да кажува кој шо, како, дали хомосексуалците ќе имаат бракови. Којто е Петар? Дали Петар е го пратил Господ? Петар е човек како ја, и ти, и сите ние. Барам од народот, од надлежните, да направат петиција и подхитно тој Петар да биде разрешен од црковно лице, бидејќи е многу, а она носи негатива. Поздрав. Добро.
Ви благодарам за вашето јавување и времето ви истече, така што ако сакате нешто да додадете, сепак ќе можете тоа да го сторите во вториот дел од емисијата Мој термин. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете во програмаст. Прво е грдо на нашиот медиум да даваме, да дозволите ви како новинари, значи поедини личности да се отсрнуваат. Значи тоа е некоректно. Нашите велико достојници, значи за некого се, за некого не се, кој како сакат, тоа некого свати. Второ, со еден умово рече еден гледач претходно, со едно гумено повидно средство, се замајуваме сите, во ова држава имаме многу поважни, значи работи, нема се заструга, се постави тема, се гушиме во чат, земјотресини се во околина, значи многу, многу поважни работи. Секој има право да подари некому, ако е подарок. И секој има право, значи, на езерото да постави пловидно средство. Секој пат црквата живеела од дарение. И ден денес, каде живеат од тие дарение. Значи, ова е, од ваша страна, многу некоректно ќе се дозволат, значи, некој да се отцрнува. Ќе покажат времето, затоа имаме институции, црковни, кај што секој ќе се одговара за себе. А вие замајувате јавността, што во струга се куше луѓето, во охри земјотреси, удирајат, никој за тие теми не ги поставуват. Се замајуваат од еден глисер, веќе од вашата, вашиот медиум потекна, тоа 180 000 евра. На крајот дојде до 5 000 евра. Е, сега треба да се одговара, демантот, да, вие треба да демантирате, имате 3 дена на МПЦ. И да кажете кои се тие вработени во, што ви дали изјава. Вработени нема во манастир. И нема монаси. Имате не монах. Добро. Како имало монаси? Значи, не паушално. Треба да се држиме до факти и до вистина. Ви благодарам. Ви благодарам и вам за јавувањето. Доколку редовно ги следите вестите на телевизија 24, многу добро ќе знаете дека се трудиме да известуваме буквално за сите ситуации и состојби во државата кои што се случуваат. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден, повелете. Ало. Добар ден, во програма сте, повелете. Преходно ден беше свештеник, го позвам и јас сум свештеник. Ќе кажам една вака, не давам негативни критики на вашата телевизија, вие сте информативно средство кое треба да информирате македонска граѓани за се што се случува кај нас од државата, па и во црквата. Меѓутоа, не се сложено со многу гледачи кои судат, како и се овотиците, свештениците и ги зема сите во множина. Не треба сите да се сватиме, и ја рео со свештеник во множина, никој не може да ме зема мене, или некој, ако имат некое дело, некое неправда од некој свештеник, некој владика, нека асистен, нека кажи со име и презиме тој и тоа во историја на кој нешто е црковно канонски, па и црквата имат власти црковни судови, имат епархиски, архиепископски, па судите ќе пресудат и за владиката, и за свештеникот, и за мирското лице, служителите. Не е тоа да судиме. Јас сум бил на Света Гора. Светогорските манастири, сите таму имат кајчина, глисери и со тие кајчина служат, имат задолжени монаси кои се задолжени од тоа да живеат, да помошат за фаќа дриви. Е се, тоа ако е дар, ако е поклон на црквата, тоа нема, не е никаков проблем. Тоа не е државата оштетена, па црквата зел од државата од некој сиромас, од некој граѓани, па зела. Тоа е дар од некој човек. Колку коша вредност сега не е важно, но се поклонуваат, не треба ни да знаеме да прашуваме колку чинит. Ако е поклон, и човек од газата се изјасни дека е поклон сега. Значи, не е украдено од врниците, не е украдено од државата. Е сега, тој се одлучил да поклони, тоа сакал. На црквата не е поклонувае по желба на некој. Некој по нас жествуваме или некому така му се случило, му се прескажува дека да е пека, треба да поклони тој и тоа. Значи, тука не можете многу да завлегуваме, а дека и ние сме грешни, свештениците, владиците, и ние сме луѓе, сите сме грешни. Меѓутоа, има кој да суди, не треба ние да судиме. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Дали имаме друг гледач на линија? Ја гледач од Струмица. Повелете. Пред едно десетина години бех во посета на метеорите со група во Грција. Ни беше кажано од водичката да не смееме ни на кој начин да допреме до облеката на монасите, затоа што ќе бидеме отстранети веднаш од
тој објект таму, мислам, тие метеорите. Добра. И ја сега ме молам, одам по скалите, се качувам и гледам да не паднам од скалите, а, и во последен момент гледам пред мене црно нешто. За малку, значи, ќе стапнеш на облеката на монахот. Mm-hmm. Е, сега, што требаше, ако ете не ја видов облекат, ова црното, скајенината, нели, требаше да бидам исклучена од групата и да се вратам веде за напуштам метеорите. Која е таа логика? Тука нема mm-hmm. никаква логика. Само толку сакам да кажам. Ништо друго. Пријатно. Благодарам за јавувањето. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден, повелете. Повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ден. Се, ево, во веза за ова луксузен. Uh-huh. Знаеш што значи луксус и овие што кажува чамето, она, вако гумени и онако. Ма, сигра с овај наред. Луксус си е луксус. Ама рамило ке е огромен, тоа е нешто невидено. То, ако е човека поклонец или овона, кој може тие работи да ни поклонува до, за толку милиони евра? Тоа нешто невидено. И суми се јадници, милиарди се тука окрашен. И пера тие огромни пари тука се вада, тие на илјаден начин влада. Предходната. Тие се тоа, тие... Да се изба да не лежи некој во запор и еве го мртва чаме, само мртва поклон. Тоа е чудо невидено. До сега лакви работи никој не поклонувал на цркву, ни на манастири, ни на луѓе, ни така, на обични селани, граѓани во Македонија. Ова што го поклонува е огромно богатство. Кама сите така директори, попови, таму и сите владики да поклонува. Да живе народ убог. Ајде се, најдобро. Добро, ви благодариме. Пријатно, не благодариме за јавувањето. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден за следниот. Ало. Добар ден, повелете, во програма сте. Ало, здраво, живо. Ја ќе видам краток, само на кратко. Значи, многу е тешко богатиот да влезе во Царството Божио. Толку имам да кажам. А не монасите да возат 300 джипови и такви работи. Океј, пријатно. Благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач. Дали имаме гледач на линија? Така. Луксузниот глисер оставен на чување или поклонет на монасите? Темата за која што ќе може да коментирате уште неколку минути до крајот на завршетокот на првиот дел од емисијата Мој термин. Дали имаме гледач на линија? Добар ден, повелете. Здраво. Најнапред сакам да полемизирам за темата општо што е дадена во една ваква озбилна емисија и во ваква озбилна телевизија, значи, како што ги слушнат и предходните гледачи, зборуваат за крадено. Најнапред, еве и да оставено тоа, да е дадено поклон за црквата и да оставено на чување. Тоа е предмет кој не може да се приватизира. Останува за општо добро на црквата, за добро на, ете, на поповите, на монасите што му треба. А и не ме е јасно тоа, еден предходен гледач зборуваше дека поповите се богата, дека тоа е само еден циклус во кој се перат пари. Значи, вршат, како да кажам, пропаганда врз црквата и врз МПК. Тоа е едноставно, не е сериозно и ние имаме многу по-сериозни теми и многу по-големи проблематики во ова држава, па останало да се зборува за МПЦ и да се вреќа, да се зборува дека тоа е крадено или без разлика дали е подарено или оставено на чување, тоа не е тема на која треба да се зборува во ваква емисија. Барем тоа е едно моје мислење. Добро. И сакам да го споделам со вас. И благодарам на време. И благодарам и вам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач. Повелете во програма сте. Е, фала ви. Нема проблеме джипот дали е 180.000 евра или 1.800. Ова нема проблем. Има други проблеми. Предходните джипови колку беа? Колку има МПЦ вредност, како има?
се повикуваат и повикуваат нема на црквата. Првен да не се повикуваат нема на црквата. Црквата е верски објект, што е гнасат со векови идиоти. Без наврат. Колко от тој имот на црквата, тоа е со милиони, е поделен на верници. Ние може да се преем на колко сакаме христијани. Денеска е увак христијански празник. Али најголемите глупости и первези имаат веште делици. Зборам во христијанството, од католиците па до наши. Значи, кога се дава пари, тоа се нивни пари. Они владеат. Во име на народ. Што се он? Сектали вера христијани. На кој Христос се повикуваат? На тој што доаѓал со джипови од 200 000 евра? На јахти, на гликсфери? На имоти од милионски суми што ги чуваат како да се нивни наследство од пра-пра дедо? Они ли се христијани? Христос дошол на магаре. А овие дивеа со оргии и со перверзи, без даврен. Зима крмничи. Јас ќе ви кажам еден пример. Јас сум христијан. Колку добар е лош, тоа е веќе друго. Кај мене доаѓа еднаш месечно Јехови сведоци. Така ден да дојам. Да дојате на... Имаме таму, не знам, предавање, но... Погледнете ги Јеховите сведоци. Значи, на ударни места стоја. Зелен пазар, другата страна. Трговски. Да. Времето ви истече. Така што доколку сакате нешто да докажете, тоа важи за сите оние кои што ете нема доволно време да се доискажат, може тоа да го направат во вториот дел од емисијата Мој термин. Добар ден за следниот гледач. Да, добар ден. Добар ден, повелете. Да. Вие рековте за полниот поклонот на Глисер. Дали ме слушате? Да, да, ве слушам во програма сте. Тој Глисер е пловен објект. Охридската капетанија е должна да го регистрира. Веднаш вие таму може да знаете кој го донирал и од кај е купен. Или е подарен, без обзира. Да, така да не многу страшно да се дознае неговото интитет. Тоа е пловен објект. Секој е должен да го регистрира, без обзира дали е тоа на вода или на суво. Да, тоа сака да ви даде вака скрено внимание. Иначе, и нивниот владика е партизиран, мислим, легулу политика. Благодарам. Благодарам и вам за јавувањето. Дали имаме уште некој гледач на линија? Скоро сме пред самиот крај од емисијата, од првиот дел на емисијата Мој термин. Така, тука ќе се одјавиме и повторно продолжуваме понатаму со вториот дел од емисијата Мој термин, каде што темата ќе биде слободно. Станете со програмата на телевизија 24. Се гледаме нешто подоцна.